Постигнат е договор за изборниот законник, соопшти попладне во европскиот медијатор Питер Ван Хауте по само 2 часа на заедничката маса, но веднаш најави дека ситуацијата во работната група се проблематизира. There are some developments in the working group. We reached an agreement on the electoral code, on the, all the main topics there is agreement today. We are making serious progress on this. However, there is another problem coming up. There's the issue of the special prosecutor, where apparently the situation is not as it should be. The agreement which was in the law is that she should get all resources and of financial resources and staff that she requested for, and she had to present a plan. СДСМ веднаш демантираше дека е постигнат договор за изборниот законник. Најавуваат дека утре, кога ќе се врати председателот на партијата Зоран Заев од Израел, ќе се планираат на тамошните чекори. Според СДСМ, ирелевантно е да се разговара за постигнување некаков договор, кога е прекршена основната точка, правото на Катица Јанева сама да го состави својот тим. Откако представниците на СДСМ ги напуштија преговорите во работната група, тимовите на ВМРО-ДПМН и на ДУИ изјавија дека има консензус за измените на изборниот законник. Се надевам на задоволство на сите 4 партии. Се договоривме диаспората да има свои пратеници. Тие ќе се бираат на пропорционален модел, како и во Македонија, односно ќе има една изборна единица во која што ќе се бираат 3 пратеници со потребен минимум на гласови, колку што и во Македонија, некаде околу 6000 и нешто гласови, за да се избере еден пратеник, но ќе се бираат сите 3 на една на една листа. Со начинот на одлучување во ДИК веќе не им се овозможува на македонските политички партии да ги надгласуваат албанците, посебно не во етничките средини каде што се гласа, нели, во северозападниот дел од земјата, затоа што за било која одлука ќе мора да го имаат гласот и од албанските представници во ДИК. Тоа е една форма на бадинтер која што бара консенсуално решавање на сите спорни прашања од етнички мотивации во ДИК. Генерално одлуките во ДИК ќе се носат со абсолютно мнозинство, а квалификувано ќе има само во одредени случаи како заштита на немнозинските заедници, објасни Димовски. Според Груби, нема да се прави теренска проверка на целата територија, туку само делумна, а пречистувањето на избирачкиот список ќе се прави главно со споредба на базите на податоци. Димовски вели дека уште минатата недела било решено финансирањето на партиите. Максималниот праг ќе биде 110 денари по гласач, наместо сегашните 180.